Автопатот Скопје-Блатце ќе се гради дури од јануари 2018 година. Иако според министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски, овој проект е еден од приоритетите на новата влада, сепак претходно ќе мора да се направи сериозен план и сериозен проект, се со цел да биде сработен како што треба, вели тој. Според него, за да не се случат истите проблеми како досега при изградба на автопатишта, Сугаревски вели дека не смеат да влезат во авантура која би била осудена на пропаст, без да направат детален проект за изградба. За да не се случат истиве проблеми кои што ни се случуваат со овие автопатишта, кои што дел во наследство проблеми ги примивме, меѓутоа нема бегање од таа работа, мора да се завршат. И ќе се завршат. За да не влегуваме во авантура однапред осудена на пропаст, ние отидовме на варијанта да се што мислиме дека треба репроектирање да се направи, конкретно таму станува збор за тунелите. Тоа мора да се направи пред време, за да не дојде дека за еден 13 км правец автопат, ние се соочиме со нови проблеми. Затоа што тие проблеми врзани со експропријации и со други активности, ми се чини дека во делот ќе ви избегал, ќе произлегуваат и ќе ги има тие проблеми. Меѓутоа, проектната документација мора да биде на место, за да не се соочуваме со ова што се соочуваме сега со конкретно автопатот Кичиево Охрид. И еден куп делници други. Така да, во еден од приоритетите на новата влада е и тој автопат. И тој ќе биде направен. Меѓутоа, мора да направиме сериозен план, сериозен проект да има, ако треба во делници да се репроектира, меѓутоа се со цел да тој пат биде како што треба правен и на крајот сработен и направен. Сугаревски појасни дека се работи и на изнаоѓање средства и решенија и за доградба на веќе отпочнатите автопати. Меѓу другото, тој зборуваше за сработеното во изминатите 100 дена. До сега, како што посочи тој, биле обезбедени 188,4 милиони евра пари за грантови за патната, железничката и комуналната инфраструктура. Дека Македонија станала дел од транспортната заедница составена од земјите од Западен Балкан и од Европската Унија. Работеле на зголемување на обемот на воздушниот сообраќај со воведување на нови линии, ефикасно спроведување на проектот за легализација на дивоградби и многу други.